Што подразбирате под слободата на изразување, медиумските слободи и активизма? Слободата на изразување е во основа на се. Посебно е во основа на овој систем, нели, најдобар помеѓу лошите системи на организирање на јавната власт, што го нарекуваме представничка демократија. И таа е во основа затоа што таа всушност ни овозможува во таа представничка демократија да разменуваме идеи, да се караме за нив, да ги браниме, напаѓаме, со некој да не се согласуваме, помалку или повеќе со некој да се согласуваме. И во тоа е суштината на вистинско граѓанско општество и на вистинско демократско општество. Смислово за слободните медиуми, тие се во основата, тие се основниот инструмент или, ако сакате, основната заштита на слободата на изразување која го возможува тој развој на вистинско демократско и граѓанско општество. Вашето прашање е тоа колку се нашите медиуми слободни, а и секаде во светот прашање работата е колку што ќе посакаат. При тоа мислам на тоа дека и тие, како и сите други граѓани, и новинарите, и медиумите имаат право и тие да заговараат, застапуваат, да бранат идеи, вредности, системи. Знаете, колку може да бидат активисти или не може да бидат активисти, ете, јас ќе поврзам сите нели аспекти со тоа, со медиумите и со новинарството. И тоа е работен избор, за тоа се разговара секаде во светот, дали активистичкото новинарство е прифатлив тип на новинарство или новинарството мора да биде непристрасно, неутрално или не мора. Меѓутоа, дека ни се потребни сите три, ако сакаме да имаме вистинско демократско и слободно општество, потребни ни се. Дали ќе ги добиеме, јас се надевам, затоа што инаку, што ќе ни е општество? На кој начин ги подржувате или можете да ги подржите си слободата на изразување и медиумските слободи, па и активизм? Апа, дури и формално јас доведувам од организација која што се бави со медиумско законодавство, медиумски политики и пошироко со заштита и промоција на слободата на изразување, така што сите активности, буквално и на професионален план, а се повеќе дури и приватно, собереме, главно разговараме со пријателите, не мора само колеги за такви прашања, така што се што можеме правиме. Колку успеваме, за жал не зависи само од нас, меѓутоа планираме да останеме посветени и јас лично и организацијата од која што доведам на тоа, на промовирање на пред се слободни медиуми кои што потоа ќе возможат и сите граѓани и сите ние да можеме да уживаме и да ја штитиме слободата на изразување, а по потреба и да бидеме малку поголеми активисти ако тоа од нас се бара. Дали некој што се соочиле со притисоци од политичките и бизнес центрите на моќ и како се справиле со нив? За среќа не. Немам такво искуство, освен ако не ги рачунаме повремените, како би се рекло, пријателски кавги и расправи со собствениците на медиумите, меѓутоа колку тие се центар на политичка или економска моќ во денешно време е големо прашање, затоа што се буквално од земена име целата моќ што се може, а тоа пресе се должи на тоа што немаат пари. И ваши препораки како да ја одбраниме медиумската слобода и слободата на изразување, па и активизм? Како да ја одбраниме? Треба прво да видиме од каде доаѓа нападот, за да видиме како ќе ја одбраниме. Меѓутоа, она што сигурно да го правиме е да бидеме гласни, да бидеме напорни, упорни, здодевни ако треба, секој пат кога ќе видиме или кога ќе се посомневаме дека настанале повреди на слободата на изразување, на слободата на медиумите, ако ништо друго мора да дигнеме крик до небо, а за понатаму и да вршиме секој гон колку што може притисок врз оние кои што вистински може да действуваат и да спречат, да поправат, да и така натаму.